Пазарот функционира, како што сите знаете и сите граѓани во општина Кавадарци, среда, петок и недела. Наша иницијатива заедно со Советот е да го направиме пазарот да работи пет дена во неделата, односно шест дена во неделата, а еден ден да има пауза. Значи, понеделник да биде пауза, а од вторник до недела да има секојдневен пазар. Со тоа мислам дека, и вака анализа која што имаме направено, дека сообраќајниот метеж кој што го имаме среда, петок и недела, ќе го растеретиме. Второ, ќе го растеретиме и самиот пазар, да не биде пренатрупан во тие три дена работни. Трето, имаме индивидуални земјоделци кои што на дневна основа имаат готов производ, кој што го одржаваат и го одгледуваат. Така да, ако имаат у вторник производ за продавање, нема зошто да чекаат среда или петок. Така да може да имаме посвеж производ од страната на зеленчук. И уште една работа што е најбитна и за граѓаните и за оние кои што се земјоделците, со ова овозможуваме шест пати во неделата да имаме пазар, значи двојно од претходно, а цената ја зголемуваме само, ми се чини, околу 10 до 15% во делот на сегашното плаќање. Така да нема да зголемуваме цената 100%, него минимално за одржување на минимални технички услови на пазарот и сакаме да ставиме работно време на пазарот, односно достава на роба, како што било некогаш до 7 или 8 часот, со работно време до толку, да ги добро селектираме зоните, прва, втора, трета, да направиме нов софтвер и да имаме еден културен пазар во делот на градското подрачје.